Здраво на сите и добро ни дојдовте на нашиот YouTube канал. Денес во нашата кујна ќе правиме брза компир салата. А за рецептот ни е потребно 6 варени компири, 6 парчиња млад кромит, половина врзоп Макдонос, половина лимон, една лажичка букова пипер, 70 мл масло за јадење, сол и мелен црн пипер. Компирите ги сечиме на коцки. Младиот кромит го сечкаме на тенки кругови. На ситни парчиња го сечкаме Макдоносот. Трите исечкани состојки ги ставаме во длабок сад. Лимонот го цедиме на цедалка. Лимоновиот сок го налеваме во длабокиот сад. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Ја ставаме буковата пипер. На крај во длабокиот сад го налеваме и маслото. Лесно ги промешуваме состојките. Чинијата за сервирање украсуваме со 2 листови зелена салата и ја ставаме салатата од длабокиот сад. На средишниот дел врз компирите ставаме едно варено јајце и посложуваме. Се надеваме нашиот рецепт ви се допадна. Доколку сакате повеќе наши рецепти, претплатете се на нашата YouTube страница, лајкнете на нашите видео рецепти, коментирајте и споделете на вашите најмили. На здравие!